Фундацијата се зафати за еден процес во кој што сакаме да поттикнеме носење на сосема нов закон за социјална заштита, еден нов алтернативен закон, би рекла, за социјална заштита, кој ќе понуди сосема поинаков концепт, концепт во кој центрите за социјална заштита би биле подостапни, пораспространети, повеќе на терен, повеќе запознаени со потребите на граѓаните и посервисно ориентирани. Закон кој би понудил повисока социјална помош во рамките на она што го зборувавте и вие, во рамките на надминување на прагот на сиромаштијата. И за таа цел формиравме една работна група која работи на изготвување на ваков алтернативен закон, која изготви концепт на кој би се засновал овој закон и кој го дискутиравме кон крајот на годината со здруженија и организации кои во голема мера работат во сферата на социјалната заштита и со експерти, професори од оваа област. Речи си да немаше човек со кој дискутиравме во тој процес, а да не беше свесен за потребите од темелно реорганизирање на законот. Се разбира, имаше и големи скепси околу тоа колку е возможно темелно реорганизирање на институциите или која би била таа влада која ќе биде спремна да одвои зголемен буџет за социјалните трансфери. Меѓутоа, свесни сме за големиот залог кој би се барал од властите, меѓутоа и ја потенцираме потребата од актуелизирање на прашањето на јазот кој се создава помеѓу сиромаштите и богатите, а кој не може да се намалува без редефинирање на политиките за социјална заштита. Ќе продолжиме да го развиваме законот и се надеваме дека во наредните 2 до 3 месеци повторно ќе го отвориме во една поинаква веќа форма законот, да речам приточен во членови. Минатиот пат кога го дискутиравме, тоа беше само концепт, така што во наредните 2 до 3 месеци сакаме со првин со граѓанскиот сектор, а потоа и со другите нели релевантни институции да го дискутираме како една можност за прифаќање, за дискутирање од страна на релевантните институции. Сме учествувале како фондација во различни консултативни процеси, каде што се покажало како неуспешно да се поднесуваат различни амандмани кои даваат мали промени за кои властите немале слух, како што каже и ти, вашите иницијативи не беа прифатени. И сакаме буквално да понудиме интегрална политика, да понудиме некоја решение за кое ќе може да им наметнеме на властите да дискутираат за него.